Безбедноста на учениците околу училиштата, на тротоарите, на пешачките премини се само дел од ризик факторите кои што ги посочиле училишните тимови за безбедност пред надлежните од Одсекот за превенција, Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата и Општинскиот совет за превенција на детско престапништво на работилниците што биле организирани во изминатиот период. Повеќето активности на работните тимови за безбедност заедно со институциите во рамките на проектот Безбедни училишта резултираа со изработка на постери за основни и средни училишта, кои што денеска беа поставени на влезовите на образовните објекти. Секогаш кога нешто ти недостасува или нешто правиш, а сакаш поинаку да биде, тогаш тој најдобро знае. Значи да се прашаат млади за сѐ што се однесува за нив, токму и оваа идеја беше заедно со Општинскиот совет за превенција на детско престапништво, каде што се членови родителите, и Општинскиот совет за безбедност на сообраќај на патишта заедно со нас, каде што се, нели, членови стручни лица од област на сообраќајот, да направиме еден заеднички постер кој што е дизајниран од страна на учениците со соодветна порака „Заедно за безбедно детство“, што всушност симболизира неколку работи: здруженост и поврзаност на институции и организации на локално ниво за подобрување на безбедноста на децата и секако, нели, и тие да дадат свој допринос за да се подобри таа нивна безбедност. Ќе биде постерот дистрибуиран до секое од основните училишта и до секое од средните училишта, со тоа што за паралелките од албански наставен јазик имаме изработено постер со превод на албански јазик. Така да, целокупната работа беше феноменална заедно со средношколците кои што покажаа солиден интерес и креација од самите ученици за постерот, со што докажаа дека сакаат да заедно со сите институции кои што се занимаваат со заштита и безбедност на децата, да работиме заеднички за да постигнеме што е можно поголема безбедност на самите деца во училиштата и надвор од нив. Во изработката на постерот за основните училишта учествуваше гимназијалката Анастасија Спасевска. Јас бев една од тимот кој што го нацртав постерот за основните училишта. Нашата порака преку овие постери е за, односно се зборува за безбедноста на децата во сообраќајот. Како што можете да видите и на постерите, претставени се нашето единство, децата како сакаат да имаат, нели, поголема безбедност и со тоа работевме заедно за да се прикаже на еден посимболичен и креативен начин низ сите училишта во нашиот град. Освен во централните, постерите, зависно од тоа на кој јазик ја следат наставата учениците, ќе бидат поставени и на сите подрачни училишта.